Иако во сосема неочекувано време и кон најнеочекуваниот човек, благата душа на премиерот доаѓа до израз. Наспроти сите употребени епитети низ годините, евидентно е дека наместо да се свитка кон левата рака за која се тврдеше дека пика во десниот џеб, се подава десницата за прошка. Ќе се обратам и до Али Ахмети. Во овие 23 години постепено, но сигурно се претвори во ништо повеќе од обичен криминалец. Реформира ја партијата. Мојата нова желба да ја ослободам Македонија од тебе и од тие неколкумина криминалци околу тебе ќе се случи. Исчисти ги криминалците од твоите редови. Ќе ти помогнеме и ние во тоа. Желбите тешко се остваруваат, исто како и ветувањата. Можеби човек треба да се држи за збор, ама само тогаш кога однапред било јасно дека тој ќе биде исполнет. Оправдувањето дека некој некому намерно му лепи нешто што не е кажано е само обид за ослободување од верифицираната невистина. Никогаш нема сама да употребам Република Северна Македонија, нема. Ќе има такви видеа од поединци. Бидејќи државата сега тие ја нарекуваат Северна Македонија, нема. Сега и тогаш, кога ги монтирале тие видеа и за претседателката и за мене, Ние никогаш тоа име нема да го употребиме, барем јас, држете ме за збор. И тогаш и сега истото го зборувам. Нема. Мојата држава, Република Северна Македонија, нема. Република Северна Македонија. Ништо поарни не се нивните опоненти. Иако може да звучи злонамерно и кажано како израз на револта од поразот, не е далеку од вистината тврдењето дека наместо ресет и дисконтинуитет во СДСМ е на сцена само нова епизода во истата серија. Знаете како, тоа е као имате некој производ во маркет, луѓето не го купуваат и ви викате како сега ќе, ништо, ќе го препакувам, истиот ќе почнат, ќе го оставам пак, веројатно ќе почнат да го купуваат. Нема го пак. Периодот изгледа не е поволен, а тоа веројатно и така ќе остане. Познавачите на движењата на ѕвездите и нивното влијание се децидни дека во односите со Бугарија барем сме на добар пат. Тоа го покажуваат наталните карти и на Македонија и на ЕУ. Знаеме дека Македонија, бар ја лично знам, но никој нема да стане членка на ЕУ, не за друго, бидејќи ЕУ е на чекор пред вас. Тогаш можеби е дојдено време за свртување на курсот. Тоа што Орбан е на линија со Путин не е толку голем проблем, ама загрижува фактот дека рускиот амбасадор се расшетува во собранието и низ општините. Јас последно го видов на една слика со пратеници од една опозициска политичка партија која што во последно време делува во коалиција со така наречениот Европски фронт и со СДСМ. Тоа дали значи дека и Максим Димитриевски веќе оди на тој правец? Па не би рекол. Не, не би рекол. И на крајот, во Куманово ќе се учи руски јазик, ама на други места устата не може ни да се исплакне. Ја не сум на власт. Вие сте на власт. Зошто Струмица нема вода за пиење? Тоа е локален проблем. Не, не, не. Зошто Струмица нема вода за пиење? Ти си на власт. Кажи на граѓаните, зошто нема Струмица вода за пиење? Вода за пиење нема. Политичарите ги трошат сите количини, за да го бањаат народот.